Изјавата на бугарскиот премиер Кирил Петков, дадена за време на неговата посета на Вашингтон, влева оптимизам за решавање на проблемот со Македонија и евентуално тргање на бугарското вето за почеток на преговори на земјава со Европската Унија. Првиот македонски министр за надворешни работи, Денко Малески, препознава храброст кај бугарскиот премиер проблемот да се реши, иако тоа би можело да ја урне владата во Софија. Затоа е свесен и премиерот Петков, за кого излезе дека е поважно после тие состаноци во Америка да каже дека тој лично смета дека местото на Македонија и на Албанија е во Европската Унија и дека тој лично смета дека треба да се почне со преговорите. Свесен е за реалностите на својата коалиција, се разбира, но имам впечаток како да е спремен да ризикува. Во американскиот притисок за решавање на македонско-бугарскиот спор, Малески прави паралела со преспанскиот договор, со кој се реши 25-годишниот спор со Грција околу името. Решение беше можно, вели Малески, кога се вкрстија интересите на Соединетите држави и на Западот на Балканот. Сега, со војната во Украина, безбедносното прашање е уште поизразено. Америка традиционално е една суперсила чија моќ се проектира од еден центар. И тоа е многу, многу посилно. Тоа се факти од меѓународната политика и таа проекција на американскиот интерес во решавање на проблемите главно ги решава проблемите во светската политика многу потешко отколку овој демократски сојуз на Европската Унија, кој што постои разногласие. Дали е можно решение да се постигне до јуни, за кога е закажан самитот на Европската Унија, Малески не сака да прогнозира. Нагласува дека решението нема да биде со целосна согласност на двата парламенти, особено не во време на националистички тенденции и во Македонија и во Бугарија. Разликата е сега што бугарскиот премиер има нов пристап. Новиот премиер е еден нов човек и по умот, очигледно, и по начинот на кој пристапува. Е сега како тој ќе изнавигира во домашната политика за да обезбеди мнозинство кое ќе го поддржи во парламентот и да не ја изгуби власта во тој процес на кревање на вето, тоа ќе го следиме и ќе го гледаме. Некои слични проблеми ќе гледаме и во нашата политика, нели, која што е прилично поларизирана меѓу двете главни македонски партии. Евентуално решение на македонско-бугарскиот спор ќе мора да помине во двата парламенти, кои пак имаат две спротивставени резолуции за ова прашање. Оценката на Малески е дека е важно како извршната власт ќе постапи кога тоа ќе се случи.